Од големо значење за решавањето на мигрантската криза е како ќе се регулира влезот на мигранти во Македонија, бидејќи таа се смета за главен филтер кон Европа. Откако Унијата крена раце од притисокот врз Грција да прави построга селекција за влез во земјата, сите надежи се насочени кон Македонија. Вчера претседателот Иванов рече дека се прават напори за единствен биометарски регистрациски лист за бегалците, кој ќе се издава на македонско-грчката граница за нивна крајна дестинација. Бев информиран од надлежниот официр за сето она што е преземено во заедничката мисија заедно со полицијата и дека во изминатиот период се спречени многу илегални премини на оние лица кои не можат да влезат во, односно бегалците и илегалните мигранти кои настојуваат да ја поминат илегално границата, за која цел беше поставена и оградата. Добро е што веќе е формиран заеднички оперативен штаб во Гевгелија, каде сите субјекти вклучени во справувањето со мигрантската криза ќе можат да ги разменуваат сознанијата, податоците и да се информираат меѓусебно за сето она што се случува долж јужната граница на Република Македонија. Со воведувањето на селекција на мигрантите кои одат кон Европа, сѐ повеќе економски мигранти се обидуваат да влезат во Македонија со лажни документи, потврди и пасоши со кои се претставуваат како бегалци од кризните подрачја. Тука се и припадниците на полицијата од пријателските земји, кои доаѓаат да и помогнат исто така на нашата полиција и да се уверат на лице место каква е состојбата со мигрантите. Иванов смета дека треба да се прави разлика меѓу хуманитарен и безбедносен пристап на мигрантската криза. Според него, земјата има голема помош од странските хуманитарни организации во однос на прифаќањето на мигрантите, но безбедноста на границата е на трошок на државата, при што се трошат средства од буџетот на армијата и полицијата. Претседателот смета дека се потребни повеќе возила за патрола, како и термални камери за набљудување за да се зајакне сигурноста на јужната граница. За таа цел е пристапено кон поставување втор заштитен слој на жичена ограда.